телевизија затоа што ме намисли на прекрасна тема за разговор. Краткометражниот филм последните кампании освои првата награда за кратки филмови, значи 31-во издание на Монтреал World Film Festival, што продолжи од 24 август до 4 септември. Чести на доволство ми утрово да го поздравам. Така, добро утро и добре дојде. Добро утро, ви благодарам на поканата. На самиот почеток честитки за големиот успех. Фала. Се надевам дека и понатаму и други македонски филмови ќе имаат прилика да доживеат ваков успех. А да започнеме со како прво дојде по темите како? Веројатно иднината и перспективата на сите кратки филмови се токму фестивалите. Веројатно не постои друга алтернатива за нивни понатамошен просперитет од како ќе бидат направени. Не верувам дека нека телевизија има интерес или покажала интерес да ги метне во својата програма или пак да доживеат некоја комерцијална кинодистрибуција. Така што фестивалите се најплодната случва за кратки филмови, а Монтреал е еден од најголимите, па беше еден од нашите приоритети каде што решивме да го пријавиме филмот. За среќа го прифатија во официјалната селекција на натпреварувачки кратки за натпреварување за награди во кратките филмови и за уште поголема чест и задоволство и моја и на целата екипа се случи да добиеме првата награда на фестивал. Што значи оваа награда? Не само за вас како режисер, не само за филмот, туку и за Македонија. Представува достојна промоција на нашата култура, уметност, па и веројатно и самата држава некој дознава за нас, некој иако веќе знае за нас, веројатно се подсетува. Ја. Значи за нашиот културен просперитет, по секој случај. Оние што ги познаваат работите знаат дека Петра Настанали документарен или кратки на филм или документарен, дека има многу работа, дека се работи многу и бројна екипата која што работи на овие филмови. Која екипата која што работи? Па, јас го напишав сценариото и го режирав филмот. Како продуцент и монтажер се подпиша Гоце Кралевски, директор на фотографија Фейни Даут, костимографијата е на Ирена Буневска, шминката е Наталија Кајарска, главната улога Метео Вановски, споредните улоги Сања и Виктор Најдовски, така да не ми замерат и другите сега многу се навистина. Сите се подеднакво заслужни, моја голема благодарност за сите што го возможи ова и особено голема благодарност до агенцијата за филм која го поддржа. Го возможи снимањето на овој филм. На тоа колку е потребна поддршка кога се работи еден филм малку подоцна, во овој момент сакам само накратко да не го видите во приказната која што раскажува. Приказната говори за еден усамен старец кој што е единствениот преостанат жител на едно напуштено македонско село. И тој комуницира со својот пријател од соседното село преку камбаната во црквата. Така што таа нивна комуникација доаѓа до еден момент кога се прекинува и настанува конфликт. За останатото кога ќе го видиме. Да. Филмот не би било убаво се да раскажеме. Ја споменавме поддршката, колку е потребна и колку е лесно во Македонија Па, лесно или тешко, тоа е релативна работа. Па, ако се направи добра проценка и добра калкулација, ако се обезбедат потребните финанси, нема ништо тешко. А лесно се обезбедува? Тоа е релативно затоа што овде, веројатно, не постои друг начин, освен државата да ги поддржува. Да ја поддржува македонската кинематографија, бидејќи веројатно не сме дојдени до тој стадиум да може нашиот македонски филм комерцијално самостојно да функционира. Последните кампани отиде во Монтреал, дојде се врати со награда, каде понатаму, каде се ќе биде прикажува? Веќе најавено неговото учество исто така во конкуренција за награди во официјалната селекција на фестивалот на краток филм во Драма Грција. Тоа се случува од 18 до 23 септември. Ние ќе присуствуваме таму и лично се надеваме на
исто така подостојна, уште поголема промоција на, на филмот и македонската кинематографија воедно, а уште повеќе затоа што тој фестивал е поддржан и организиран од Европската филмска академија, така што се надеваме на уште поголеми и успеси и промоции. И се надеваме дека тоа ќе отвори, нови перспективи за, за уште понатамошни фестивалски части. Така, верувам дека ќе биде така, на крајот овој разговор морам да ве прашам што во моментов мисли и размислува режисерот Поповски, на што ќе биде ставен акцентот во и на што ново може да очекува. Јас моментално привршувам со еден друг проект. Тоа е играна серија која се наслов Црвениот поет и е играна серија за животот и делото на нашиот поет Коча Раци. А понатаму јас би сакал да некако еве размислам во таа насока да направам и долгометражно. Како медиум тука сме да информираме за сите она што го работите, на крај кажам ќе имаш чекиќи да вашиот успех и тој успех и на Македонија се разбере, ќе се видиме повторно во нека наредна прилика и ќе можеме да спиеме во повеќе. Ви благодарам на поканата, ми беше драго да чествувам, се надевам и на нови прилики за нови вакви разговори. Така, ви благодарам уште еднаш, одиме со третиот информативен блок или најновите информации од